Неполни три дена до изборниот молк, претендентите за градоначалник на Скопје со засилено темпо на терен ги представуваат програмите. Актуелниот градоначалник Петре Шилегов говореше за Дрисла, односно незиното враќање на градот, покако што вели криминалната продажба и управување од страна на ВМРО ДПМНЕ. Додава дека сега Дрисла веќе не е опасност по Скопјани, откако депонијата стана повторно јавно предпријатие во кое што по цели 9 години се вложува константно изминативе години и пол. Спречивме горење и складирање на опасен отпад, нешто што предходно беше главен бизнис на ВМРО-ДПМНЕ. Цели 9 години, откако беше отуѓена Дрисла, во неа не беше ништо вложено. 9 години немаше ниту една инвестиција, а ние за година и пол успеавме да набавиме нов стерилизатор за третман на медицински отпад од познатата италијанска марка ЦИСА, иновативен систем, целосно автоматизиран, со висока технологија и квалитет. Со набавката на стерилизаторот се стави крај на неодговорното и несовесно постапување со медицинскиот отпад. Независната кандидатка подржана од ВМРО-ДПМНЕ Данела Арсовска вети дека ќе го направи Скопје центар на културата, додавајки дека ќе ја врати културната сцена во живот, со тоа што ќе се организираат фестивали и ќе има поддршка за независните уметници и музичарите, а ќе се реновира и инфраструктурата. Таа ја искритикува досегашната власт за, како што вели, спориот процес на реконструкција на универзална сала. Сите објекти и сите културни манифестации треба да ги користиме за промоција на градот, и тоа не само во регионот, туку и поширок. Ветуваа реконструкција на универзалната сала, па ветуваа нејзина дислокација, па сега повторно ветуваат нејзина реконструкција. И само за подсетување, во ноември минатата година најавија дека почнува реконструкцијата, во март оваа година повторна пресконференција и најава на оваа тема, за дури на 10 дена пред почетокот на изборната кампања, да видиме дека нешто отпочнува да се работи како предизборен маркетинг. Во недела ќе се води битка низ неколку скопски општини, Карпош Центар, Чаери, Шуто, Ризари, но најнеизвестна се очекува да биде токму онаа за град Скопје.